Савраструмица преку Одделението за внатрешни работи од Гевгелија до Основното јавно обвинителство во Гевгелија поднесе кривична пријава против лицето СК 24 годишно од гевгелиското село Мировци поради постојање на основи на сомневање за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, субтропни субстанции и прекурсори. Имено во текот на јуни и јули 2020 година во атарот на село Мировци, на место викано Лаго, на три локации на растението од околу 50 до 60 метри, полициски службеници откриле насади со стебла на растението канабис сатива, а при увидот било утврдено дека на три локации има 60 стебла од растението канабис сатива. Од страна на полициски службеници од надворешната канцеларија за криминалистички работи во Гевгелија, преземени се мерки и активности со цел расчистување на случајот. Пријавениот СК на 8.9.2020 година во 18 часот и 10 минути на местото викано Лаго, атар на село Мировци, на лице место бил затекнат од полициските службеници како неовластено одгледува од растението канабис сатива. По извршен претрес во неговата торба биле пронајдени свежо набрани цветови, завршетоци во завршна фаза на вегетација, набрани од три корени од растението канабис сатива. Од извршениот претрес на теренот биле пронајдени и откриени уште 5 стебла од растението канабис сатива. По наредба на јавниот обвинител, истиот ден бил извршен претрес во домот и помошните простории на пријавениот. Пријавениот бил лишен од слобода, а од страна на судија на претходна постапка одредена му е мерка притвор во трајање од 30 дена. Кривичната пријава е за жител на Мировци кој одгледувал марихуана.